Пример, ја имаше исто, ајде да зажмуримо први видео што ми бесва, као сегмент га делеше на три сегмента видео, имаше на крај завршно со таксист што има он да каже еден коментар на светот. Па што тоа е еден интересен таксист што го знам. Тоа е реален човек, тоа е реален човек, да. И он вози, знаеш, по град што со ние за по карту што се вика, како и собере 4 путника и почна се. Е, па фора што сум сви другари. И га и на ретровизор вози и вика: "Снежо, куде си мори другари?" И абе Боби јавляли се, еј, многу смо другари со снега, со мужот и Бобита. Амури, абе, малечка мила, куди е она? Многу смо другари со снима, со стјеркоти. Па возу го ја у ИКЛ на англиски, еј, многу смо другари, они со сина ми Бокета. Вики, куди си бе ти другаре? Еј, абе, проваѓа она и пут бе, куди си бе тамо? Абе, нешто, да не се ожени овој брат си, слушам некоју музику. Еј, многу смо другари со брата ти.